Роднина на бугарскиот цар Борис III дал согласност под негово име да се основа Сдруженијето во Охрид. Ова може да се протолкува од одговорот кој на барање на Канал 5 го достави Централниот регистар. Откако Министерството за правда соопшти дека Сдруженијето за афирмација на културните вредности на македонските бугари цар Борис III Охрид не доставило барање за добивање на позитивно мислење во постапката за регистрација, од Централниот регистар вела дека Сдруженијето е впишано лани во ноември, во согласност со Законот за Сдруженија и Фондации. Согласност од Министерството за правда не е доставено како прилог кон пријавата за упис, од причина што подносителот на истата доставил прилог доказ согласно член 49 став 2 од Законот за трговски друштва, а во врска со член 8 од Законот за Сдруженија и Фондации. Имено, доставил согласност од сродник за внесување на името цар Борис III во името на Сдруженијето. Оттаму објаснуваа дека за прашањата поврзани со името на Сдруженијето се применуваат одредбите од Законот за трговски друштва, според кој може да се внесе име и презиме на историска и друга позната личност само со согласност на личноста, или ако е почината, со согласност на нејзините сродници до трет степен во права линија, а доколку такви не постојат, согласност дава Министерството за правда. Иако наведуваа дека основачот на Сдруженијето доставил доказ за согласност од сродник за внесување на името цар Борис III, кој е доказот и кој гарантира за неговата законитост, по детални информации нема. Случајот повторно отвори оправдани дилеми дека секој може да регистрира сдружение со име на личности кои длабоко задираат во чувствата поврзани со историјата. Од Министерството за правда најавија дека ваквата пракса ќе заврши по измените на Законот за Сдруженија и Фондации, на кој во моментот е ангажирана работна група. Од еврејската заедница вчера реагираа на, како што велат, леснотијата со која во нашата држава се глорифицираат нацизмот, фашизмот и се шири говорот на омраза. А од Сдруженијето пак преку сообштение тврдеа дека не биле неонацисти и дека имале соработка со антисемитски движења. Никаде во светот не го пишува и не е осуден цар Борис III за фашист или нацист. Тој бил еден родолјуб кој се нашол во погрешно време, наведоа во нивниот одговор. Цар Борис III ја предводел Бугарија за време на Втората светска војна како сојузник на нацистичка Германија. Честопати бил во официјални посети на Берлин, каде се среќавал со Адолф Хитлер, за што се уште постојат и видеодокази. А за време на неговото владеење биле депортирани македонските евреи во Треблинка.